Делчево го доби првиот жител. Синоќа на акушерското одделение во Делчево нешто пред 22 часот се роди здраво машко бебе тешко 2 килограми 750 грама, долго 48 сантиметри и е втора рожба во семејството на Маја и Атанаско Златковски од Делчево. Но радоста од новороденото со нас не сакаше да ја сподели мајката Маја, но затоа пак Делчевци се израдуваа на веста дека, за разлика од претходните години кога првите бебиња се раѓаа во втората половина од јануари, Делчево го има првиот жител на 3 јануари. Па нека е здраво и живо, таман работа, нека се ража многу, дупло повеќе деца нека се ража. Да. Е, па од таа година. Нека е таа многу посреќна од 2016. Имаме бебиња, младите нека ствараа фамилија. Да. Нека има берекет, да се здрави и живи, Господ им дава здравје. Супер, многу хубаво, да е живо и здраво. Лани во родилиштето во здравствениот дом се родиле само 16 новороденчиња, што е двојно помалку од раѓањата во 2015-та. Делчевските новороденчиња се раѓаат во болниците во Штип и Скопје. Ние тука немаме операциона сала, ниту пак имаме гинеколог кој што работи во јавното здравство, но затоа имаме двајца матични гинеколози кои што го покриваат нашето акушерско одделение и родилната сала и тие ги водат породувањата за жените кои што ќе се одлучат да се породат во нашиот здравствен дом или ако постои индикација да не може да патува бременната жена. Во тој случај се породува тука. Инаку дека наталитетот во Делчево е слаба страна потврдуваат и статистичките податоци, кои велат дека лани Делчево имало само 120 бебиња, бројка која е идентична со 2015-та, но оваа статистика покажува дека бројката на новороденчиња последниве години е повеќе од двојно помала во споредба со периодот пред 15 години.